Димитър Влахов вероятно е една от най-интересните и най-значайните личности во првата половина на 20-тиот век во нашата современа история. Тој е човек што одеше со развитокот на македонската политичка и национална свест. Човек што тргна од кооптираниот член на ЦК на ТМРО во Солун и стигна до Коминтерната и Всесловенскиот комитет во Москва. Македонски деец, революционер, културно-национален деец, публицист, историчар и политичар. Димитар Влахов е роден на 8 ноември 1878 година во Кукуш, во егејскиот дел на Македонија, град расадник на плејада македонски револуционерни и културно-национални дејци. Произлегува од трговско семејство. Основното образование го завршил во родниот град, а гимназија учел во Солун од 1893 до 1897 година и ја завршува во Софија. Тогаш се запознал со социјалистичкото движење. По матурирањето бил назначен за учител во прогимназијата во бугарското градче Белоградчик. По враќањето во Софија се запишал на физичко-математичкиот факултет, на групата хемија. Се движел во кругот на македонската социјалистичка група на Васил Главинов, а подоцна и во социјалистичката партија. Во 1900 година заминал во Германија, а потоа во Швајцарија, каде што студирал на универзитетите во Брауншвајд, Штутгарт и Берн. Посетувал собранија на кои учествувале познати европски политичари, пред се социјалисти и анархисти, и ги проширил познавањата за политичките и социјалните прашања во Европа. Во 1902 година се вратил во Софија и пак се запишал на Софискиот универзитет и во следната година го завршил физичко-математичкиот факултет. Се движал пак во средината на македонските студенти и активисти на Македонската револуционерна организација. Кон крајот на 1903 година, Влахов бил назначен за учител во Солунската гимназија и веднаш бил кооптиран во Централниот комитет на Македонската револуционерна организација. Поради организацијската дејност, бил уапсен од турските власти и бил еден месец во затвор. По неговиот животен пат се прекршуваат интересни настани. Случувања кои дале белек на македонската борба, почнувајќи од неговото вклучување во македонската револуционерна организација при крајот на 1903 година. Потоа периодот на младотурската револуција кога се вклучува активно во политичкиот живот на Отоманската империја. Понатаму периодот на Балканските, Првата светска војна, периодот меѓу двете светски војни. Како и многу македонски револуционери кои немаат татковина, кои својата борба треба да ја водат надвор од границите на денешна Република Македонија или во границите на поделениот македонски народ на трите држави, и Димитар Влахов како еден прагматичен политичар се вклучува во политичкиот живот на Кралството Бугарија. Но
Тоа е неговиот начин на живот, начин на физичко обстојување. Но како личност, тој никогаш не се откажал од неколку своји идеи, неколку своји звезди водилки кои го водиле до крајот на животот. Во декември 1904 година повторно заминал во Швајцарија, барајки работа во Берн, Фрајбург и Женева, каде што останал до јули 1905 година. Имал можност да присуствува на собранијата на кои зборувале Троцки, Ленин и Плеханов, како и поголем број француски социјалистички лидери. Станал симпатизер на болшевизмот. Во Женева Влахов одржал едно собрание на кое зборувал за македонската револуционерна организација и за масакрот во село Загоричани, на кое покрај студентите од Македонија присуствувале и студенти од другите балкански земји. Непосредно пред младотурската револуција во 1908 година повторно бил назначен за професор во Солунската гимназија. Солун тогаш представувал центар на македонската општествена дејност. Се одржувале разни јавни собранија. Влахов станал еден од раководителите на новоформираната Народна федеративна партија. На конгресот на оваа партија на 9 август 1909 година бил избран за председател на Централното биро, а потоа и за одговорен уредник на партискиот вестник Народна волја. На парламентарните избори во септември 1908 година, Влахов бил избран за еден од тројцата пратеници од Македонија во Турскиот парламент. Во 1911 година станал член на Солунската социјалистичка федерација, председател на првиот конгрес на тутунските работници во Македонија, а во 1912 година Кукушката околија го избрала за член на Солунскиот вилаетски совет. Во Солун активно соработувал со работничкото и социјалистичкото, како и со учителското движење во Македонија, и го редактирал Весникот Единство. Во парламентот настапувал и во заштита на еврејските интереси. За дејноста на Влахов во Македонија, неговиот современик и соборец евреинот Аврам Бенароја од Солун, во спомените одбележува. Од трибината на Турскиот парламент, преку колоните на солунските и цариградските весници, со своите предавања на француски и турски јазик, што одлично ги владееше, Димитар Влахов цврсто ги бранеше социјалистичките принципи и интересите на работничката класа. Во времето на Балканските војни и веднаш по нив, тој прележа еден месец во грчкиот затвор. И кога ја спаси главата, тој се стави во служба на бугарските окупациони војски и тогаш стана и кмет на Штип, и кмет на Приштина. Меѓутоа, Влахов го живееше своето време со полн живот. Тој ги седеше чекорите на нашиот развиток. Неслучајно се настани во Виена, што беше центар на македонската прогресивна мисла во тоа време и стана еден од факторите на врските со Советскиот сојуз и на формирањето на ВМРО Обединетата. Потоа бил испратен во Украина и во Киев работел како трговска аташе во бугарската амбасада. Влахов се сближил со македонската колонија во градот и веднаш по револуционерната промена, македонците побарале признавање на националните права и подоцна успеале да формираат македонска национална секција, што станала членка на Домот на народите од истокот. Во Весникот Знамја борби бил објавен апел од Интернационалниот полк за специјални задачи за вклучување во полкот, каде што покрај бугарите, романците, турците, грците и србите се повикани и македонците како посебна националност. По Првата светска војна, Димитар Влахов се вратил во Софија и се вклучил во активностите на левоориентираната македонска емиграција. Во пролетта 1922 година учествувал на Женевската конференција како член на бугарската делегација предводена од Александар Стамболиски. Во мај 1923 година бил назначен за секретар на Трговско-индустриската комора во Варна. Кога Советскиот сојуз и Коминтерната пројавиле заинтересираност за автономистичката ВМРО, Влахов преку Павел Шатев стапил во контакт со незините представници во Софија.
Во врска со преговорите со Советскиот сојуз, Влахов во своите мемоари пишува дека Тодор Александров му рекол оти тој не е против комунистите, дека е за независна Македонија и дека сакал само Советска Русија да го поддржи македонското движење за независна и обединета Македонија. За животниот и луцерен пат на Димитар Влахов, според мене, постојат или се одликуваат 4 периоди. Првиот е неговото учество или поточно неговата активност за време на младотурската револуција, како истакнат раководител на Народната федеративна партија, а по младотурската револуција и како пратеник во турскиот парламент во Цариград. Вториот период според мене е периодот на активностите околу подпишувањето на познатиот Мајски манифест во 1924 година. Третиот период е неговата активност во раководните структури на ВМРО Обединета. И четвртиот и последен период е неговата политичка дејност во АСНОМ, односно послободувањето Македонија и со неговите државни македонски функции. Така Димитар Влахов и Михаил Монев во јуни 1923 година били испратени во Москва за преговори со Советскиот сојуз. За престојот во Москва и разговорите со представниците на Советскиот сојуз и Коминтерната, Влахов во септември доставил извештај до Централниот комитет на ВМРО и до Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија. Во извештајот тој го уверувал Тодор Александров дека Советска Русија смета многу на македонската револуционерна организација, дека таа високо ја цени организацијата, која е единствената револуционерна сила на Балканот, ако не и во цела Европа, и дека советската страна е готова да ја поддржи ВМРО морално и материјално. Влахов укажува дека Советска Русија ќе биде од полза за Македонија и дека Русија е единствената сила што може да ѝ помогне. Димитар Влахов е еден вид на иницијална каписла на тие преговори заради неговите врски со двете страни, со организацијата и со Коминтерната. И благодарение на тие негови врски со Советска Русија се направени првичните чекори за некаков договор, односно се иницирани тие преговори кои што финишираат со Мајскиот манифест. Димитар Влахов е еден од луѓето заедно со Михаил Монев, кој што по налог на Тодор Александров заминуваат во Москва за да започнат преговорите, каде што двете страни имаат свој интерес. Од страната на Советскиот сојуз потребна е организација, односно движење кое што ќе го запали Балканот, и според официјалните документи за Советска Русија, македонската револуционерна организација била несилното оружје со кое што може да се послужи на Балканскиот полуостров, ако не и во Европа. Структурата на организацијата, вооружените чети, како е таа поставена, била предмет на интерес на Советскиот сојуз. Од друга страна, македонската револуционерна организација имала потреба од силен сојузник, односно партнер, кој што ќе ја снабдува и финансиски, ќе ја помага и морално, и преку достава на оружје, за да се оствари конечната цел, создавање на независна Македонија. Тоа што за Русите, односно за Советите, било најинтересно е што преку борбата на организацијата за создавање на независна Македонија, односно и во таа форма создавање на македонска држава во рамките на Балканската федерација, фактички требало да биде оне фитил кој што ќе ја запали Европа кон конечната цел светска револуција и ширење на социализмот. Кон крајот на 1923 година, по интервенцијата на Тодор Александров, Влахов бил назначен за бугарски конзул во Виена за да ги продолжи преговорите со представниците на Советскиот сојуз. Во Виена Димитар Влахов и Петар Чаолев биле задолжени да ги водат преговорите меѓу Централниот комитет на ВМРО и представниците на Македонската федеративна организација, како и со представниците на Советскиот сојуз. Тие били и потписници на декларацијата од 9 април 1924 година, како прв документ од виенските преговори. Во декларацијата се изјавува дека ВМРО во улога на вистинска револуционерна организација
се бори за ослободување и обединување на раскинатите делови на Македонија во една целосна, самостојна, независна политичка единица во незините природни, етнографски и географски граници. Влахов и Чаулев подвлекуваат. Во борбата за ослободување на Македонија и за создавање на Балканска федерација, ВМРО смета пред се на обединетите револуционерни сили на целото македонско население, во соработка со револуционерните движења на другите балкански народи. Во изработката на виенските документи на ВМРО, Влахов бил еден од авторите и редактор на Мајскиот манифест. Бидејќи во тој документ е исклучена бугарската ознака на македонскиот народ, Александров не го ставил својот подпис, туку заминувајки за Лондон, го овластил Протогеров да го подпише. Под притисок и закани од бугарската влада, Тодор Александров и Александар Протогеров со јавна декларација се откажуваат од своите подписи во манифестот. Но тоа не му го спасило животот на Александров. Во врска со тоа откажување од подписите, Влахов во писмо до редакцијата на Балканска федерација од 10. август 1924 година пишува: ВМРО никогаш не била толку дискредитирана и не и бил нанесен таков тежок удар, како што и нанеле авторите на декларацијата. Со својата неуморна публицистичка дејност во центарот на Европа, Влахов има голема заслуга за ширењето на вистината и популаризирањето на македонското ослободително движење и неговото поврзување со прогресивните движења на Балканот и во Европа. За популаризација на македонското дело и за афирмација на политичката самостојност и националната самобитност, Влахов привлекол голем број европски и светски политичари, интелектуалци и научници, како соработници на Балканска федерација и македонско дело, меѓу кои личности како Алберт Ајнштајн, Максим Горки, Анри Барбис, Томас Ман и други. Во статијата «Македонската политика на бугарската влада во Балканска федерација» од ноември 1924 година, Влахов ја осудува политиката на бугарската влада против интересите на македонскиот народ, оценувајќи ја како јудејско дело во однос на Македонија. Димитар Влахов е еден од иницијаторите за основањето и долги години беше еден од раководителите на ВМРО Обединета. На основачката конференција, одржана од 1 до 11 октомври 1925 година во Виена, тој бил избран за член на Централниот комитет. Главната цел на организацијата била извојувањето на слободна и независна Македонија во рамките на незините географски и економски граници и оформување како рамноправен член на идната Балканска федерација. Таа плејада на македонски револуционери секако во периодот меѓу двете светски војни посебни фигури се секако Димитар Влахов и Павел Шатев. Интересно е што многу историчари, можеби не историчари, публицисти и така натаму, калкулираат, односно, прават известни инсинуации или манипулации околу судирот помеѓу Павел Шатев и Димитар Влахов. Добро е да се направи на разлика, односно, да се лоцира двајцата каде било нивното место. И двајцата се пламени застапници на идејата за македонското национално ослободување. И двајцата се пламени застапници за македонското обединување. Но, суштинската разлика меѓу нив двајца доаѓа тука кога Димитар Влахов најпрво влегува во редовите на Бугарската комунистичка партија 26-та, потоа во редовите на Македонската комунистичка партија 44-та година и ја приграбува комунистичката идеја. Додека за Павел Шатев националното ослободително револуционерно движење треба да остане чисто од било каква идеолошка примеса, значи идеолошки чисто треба да остане. Значи едниот останува вон партиен елемент, а другиот влегува во комунистичката партија. Од 1930 до 1938 година, Влахов учествувал на разни конференции и конгреси во Берлин, Париз, Москва, Амстердам и во други европски градови против империализмот, за национална независност на народите, за заштитата на работничките права и социјална помош на работничката класа и друго. Новие настапи тој од името на Македонската ослободителна организација и на македонскиот народ зборувал против диктатурите на балканските држави и нивниот бел терор во угнетувањето на македонскиот народ и за неговите стремежи и борби за национална индивидуалност и државност. Како член на раководството на ВМРО Обединета, на седницата на Задграничното биро на Централниот комитет на ВМРО Обединета, одржана во Париз на 1 септември 1933 година,
Во дискусијата по извештајот на членот на Задграничното биро на Централниот комитет на ВМРО Обединета, Влахов изречно бара да се настоива пред Балканскиот револуционерен центар, да ни се соопштат конечните решенија по некои основни прашања на нашето движење, покренати и разгледувани горе во Москва во ноември минатата 1932 година, Независна Македонија, Балканска федерација, Македонска нација и македонски јазик и друго, кое што се јавува безусловно необходно за правилната политичка подготовка на Конгресот и за спроведување правилна ориентација во нашата печатна и устна пропаганда. На Софискиот судски процес во 1936 година против раководителите на ВМРО Обединета, Димитар Влахов бил осуден во отсуство на 12 години и 6 месеци. Во писмото упатено до Софискиот суд, тој заедно со Владимир Поптомов го отфрлиле обвинението што го покренале бугарските власти против вистинските борци за ослободувањето на Македонија, кои се прогонуваат за нивните национални чувства и идеи и за национално самоопределување на целокупниот македонски народ. Подвлекувајќи ја политичката програма на ВМРО Обединета за политичко ослободување и национална независност на Македонија, што е идеал на целиот македонски народ, тие во писмото истакнале дека Македонија ќе биде слободна и независна и дека на ударите ќе одговорат со сплотување за создавање на Македонски национален фронт. По нападот на Германија против Советскиот сојуз, Влахов како македонски обштествен деец и представник на Македонија во борбата против фашистичкиот окупатор, учествува на сесловенскиот митинг во Москва во 1941 година и е подписник на неговиот апел. На овој митинг настапи и Влахов со говор под наслов «Македонците ки учествуваат во историската битка за уништување на фашизмот». Тој од трибината повика: «Браќа македонци, македонски бегалци и емигранти, Македонија треба да си го заземе местото што и доликува. Сите македонци треба да учествуваат и ки учествуваат во оваа историска битка». Тој испраќа повики преку Радио Москва против злосторствата на фашистичките окупатори во Македонија. Хитлеровска Германија го разурнува македонското стопанство, ги ограбува македонските селани, насилно ги преселува нашите браќа, го прогонува нашиот јазик. Фашистичкиот апарат го гони секој македонец што се бори за реализирање на идеите на основоположниците на македонското револуционерно движење: Гоце Делчев, Дамјан Груев, Ѓорче Петров, Сандански. Во сите овие јавни настапи, како и во статиите што ги објавува во Москва, во САД, Канада и Јужна Америка, Влахов пишува само за Македонија и никогаш и никаде не ја споменува Југославија. На Втората светска војна, Димитар Влахов беше мощно активен не само во рамките на Сесловенскиот комитет во Москва, каде што на секоја седница дискутираше за Македонија и борбата во Македонија. Меѓутоа, соработуваше и во публикации што излегуваа зад океаните сред македонската емиграција, така што ја пропагираше борбата на македонскиот народ против фашизмот и за своето ослободување. Димитар Влахов стигна до таму да биде представник на македонскиот народ во сите ситуации и во време кога германците напредуваа во Советскиот сојуз и кога мораше да се сели од Москва и кога требаше да се врати во Москва и да ја пречека, да го пречека крајот на војната за да земе и лично учество во неа. Во тоа време актуелно стана прашањето за македонскиот јазик. Благодарејќи на познанството со професорот Самуил Боришевич Бернштейн, тој имаше можност да знае дека Бернштейн уште во 34-та година го пронајде првиот број на списанието Вардар на Крстемисирков и беше запознаен со македонскиот јазик и дејноста на Крстемисирков. Затоа Влахов го замоли да направи еден текст што би го испратил до Комисијата за јазик во Македонија, како да се формира македонскиот јазик.
бидејќи тоа беше славист од широк диапазон, тој препорача во едно писмо од септември 11 или 12 септември 44 година да се земе како основа западно-македонското наречие, да се земат основите во македонскиот јазик и врз говорите од централно-македонските наречија. Исто така препорача да се има предвид лексиката од сите краишти на Македонија, за да биде обединителен македонскиот јазик за сите македонци. Врз основа на своите проучувања, тој препорача да се направи јазик што ќе се разликува од српскиот и бугарскиот и ќе биде признаен во славистиката како посебен во словенскиот свет. Затоа препорача да се прави јазик што ќе ги има во основа сите предходни дејци во областта на јазикот, од Климент Охридски, преку Миладиновци во 19. век, па се до делото на Крсте Мисирков, што го сметаше како основоположник на современиот македонски литературен јазик. Тоа писмо Влахов го испрати во Македонија и беше предмет на разгледување во првата комисија за јазик и правопис во Македонија, веднаш по ослободувањето. Тоа писмо одигра значајна улога зашто во дискусиите на членовите на таа комисија неколку пати беше апострофирано токму делото на Крсте Мисирков како човек што даде правец и основа на современиот македонски литературен јазик и правопис. И неговата азбука имаше значење при формирањето на современата кодификација на македонскиот јазик. На 29 март 1944 година, на заседанието на Словенската комисија на Академијата на науките на Советскиот сојуз, Димитар Влахов одржал предавање под наслов «Македонското прашање», на кое присуствувале и професорите Бернштейн и Државин. Во својот дневник Бернштейн, меѓу другото, забележал дека Димитар Влахов игра крупна улога во политичкиот живот на Балканот. Неговата позиција по македонското прашање мене добро ми е позната. Сепак отидов на предавањето. Бернштейн ги пренесува зборовите на Влахов. Почнувајќи од 19. век, започнува процес на обособување на македонците од бугарите. Тие почнале да се чувствуваат како самостојна нација. Во идната Балканска федерација, рекол Влахов, Македонија треба да биде самостојна држава. Таа треба да ги обедини сите земји во границите на историската Македонија. Димитар Влахов се враќа во Македонија во екот на борбите за незино конечно ослободување во ноември 1944 година и прифати разни одговорности во процесот на конституирањето на новата држава. Во што туку ослободеното Скопје е дочекан со одушевување од македонскиот народ, кој во него го препознава континуитетот на револуционерните борби од Илинден 1903 до Илинден 1944, кога конечно се создаде и првата современа македонска држава, Демократска федерална Македонија. Како припадник на комунистичкото движење, Влахов веднаш преминува во членство на Комунистичката партија на Македонија. На 26. ноември, на првата конференција на Народно-ослободителниот фронт на Македонија, во веќе слободна држава, е избран за негов прв председател. Димитар Влахов, на 7. март 1945 година, во својство на председател на Народно-ослободителниот фронт на Македонија, се обратил на собранието на македонската емиграција во Софија. Проследувајќи ја македонската борба од херојскиот и трагичен чин на Илинден, истребувачките вооружени пропаганди на соседите во Македонија, низината поделба и замената на едно робство со друго, силната пројава и афирмација на македонската национална самосвест во периодот меѓу двете светски војни и антифашистичката борба на македонскиот народ, благодарение на која е формирана македонската држава, Влахов истакнал. Сега е ослободена само Вардарска Македонија.
има и други два дела што не се ослободени. Меѓутоа, ние сме еден народ, една нација, имаме исти стремежи, заедно сме се бореле 50 години и сакаме да бидеме заедно. Тоа наше право не може никој да ни го негира. Обединувањето на Македонија ќе стави крај на сите зли намери на непријателите на нашиот народ и ќе создаде вечно братство и дружба меѓу балканските народи. Таа своја идеја, тој ја пропагираше не само од Москва, туку и кога се врати овде, неговите настапи во 44-та и 5-та година, па и во 1946-та година, во основата на неговите говори ја има идејата за обединета Македонија и за една поширока федерација на словенските народи. Поради тоа, тој беше напорки гледан и од југословенското раководство. Затоа беше во сенка се до смртта 1953 година во Белград, иако беше подпредседател на президиумот на АВНОЙ, односно подосна на Федеративна Југославија. Тоа беше човекот што имаше смелост во своите мемуари да каже многу вистини за борбата на македонскиот народ во првата половина на 20-тиот век, што остануваат како аманет пред својот народ за своето дело и делото на македонските револуционери. На седницата на Политбирото на Централниот комитет на КПЈ од 21 март 1945 година, околу изградбата на социализмот во Македонија, на која не присуствувал ниту еден представник од Македонија, словенечкиот кадар Миха Маринко доставил доверлив извештај за неповолните состојби во Македонија. Во него било констатирано дека во Македонија постои затегнатост помеѓу младите комунисти и старите ликвидатори. На седницата била изразена загриженост поради судирот на двете струи во Македонија, оние што биле целосно свртени кон политиката на Политбирото на Централниот комитет на КПЈ и старите ликвидатори, што барале поширока федерација заради обединување на македонскиот народ. Вториве почнале да се сметаат за разбивачи на Титова Југославија. Влахов бил вброен во групата на старите ликвидатори. Миха Маринко, меѓу другото, наведува. Стариот Влахов не работи, на седниците на Централниот комитет молчи. За низа работи покажа дека има своја линија. На собирот во Бугарија зборувал дека македонската емиграција треба да се врати во Македонија. Во дискусијата Милован Ѓилас предложил Влахов да се повлече од Централниот комитет, а Ченто партиски да се казни и дури да се исклучи од партијата. Едвард Карделј констатирал: Влахов е поопасен од Ченто, кој е туѓ елемент и на крајот ќе испадне од партијата, но се уште е рано. На крајот Јосип Брос заклучува дека во Македонија не е изживеан михајловизмот, кој наводно живеал во буржуазијата, па и во селанството, а партијата ги популаризирала. Потребно е да се риба Ченто во партијата, нагласил Тито. Влахов треба да се повика овде. Свесен дека се работи за почитувани личности сред македонскиот народ, Тито бара прашањето на тие луѓе внимателно да се реши. Всушност, најголемиот број македонски интелектуалци били испратени на привремена или доживотна работа во Белград. Таквата судбина ја има и Димитар Влахов, како и неговиот син Густав Влахов. Еден од крупните настани кој треба да се спомене во врска со животниот пат и дело на Димитар Влахов е секако моментот кога останките на апостолот на македонското револуционерно дело Гоце Делчев беа доведени во Скопје, во Македонија, бидејќи неговиот завет беше тие коски да почиваат во столнината на слободната Македонија, односно на слободната македонска држава. Индикативно е што при приемот на останките на Гоце Делчев не присуствува председателот, тогашниот председател на владата и секретар на Централниот комитет на комунистичката партија Лазар Колишевски, туку на погребувањето, односно на овие останки на Гоце Делчев,
ги дочекува и присуствува Димитар Влахов како највисока политичка личност која присуствува ново и многу свечен и значаен чин за македонскиот народ. И во ово обраќање, исто така Димитар Влахов ги кажува своите идеи дека ние имаме овде наша држава, благодарение на антифашистичката борба, благодарение на водачот Тито, но ние имаме уште два дела кои се уште не се ослободени, иако македонскиот народ во Пиринска Македонија ги чувствува благодетите на националната признавање. Тоа е период кога е на културната автономија на македонскиот народ во Бугарија. Но, сепак, вика нам ни престои дека треба овој народ и во Пиринска и во Егејска Македонија да биде државотворен, да си има своја држава, а тоа ќе го постигнеме преку обединување или во Југословенската федерација, или во една поширока Балканска федерација. Во секој момент тој гледа да ја потенцира таа идеја за македонско обединување и формирање на една поширока федерација на Балканот како една реална опција во која сите балкански народи ќе живеат слободно и ќе имаат своја државност без да бидат поделени со границите кои подоцна во 48 година ќе бидат воспоставени за време на судирот на комунистичката партија на Југославија со Информбирото. Покрај идејата за обединувањето на македонскиот народ, Влахов најчесто ја потенцирал и идејата за сесловенско братство. Во овие рамки тој со посебно писмо до маршалот Тито на 7 мај 1948 година бара во Народна република Македонија да се одбележува годишнината на просветителите Свети Кирил и Методи. Притоа Влахов објаснува дека 24 мај бил еден од најголемите празници на македонскиот народ, на кој веќе еден век и половина народот ги изразува своите барања за културна, национална, политичка и социјално-економска еманципација. Во 1948 година се случи драматичниот судир на Југославија со Информбирото, така што многу од македонските дејци паднаа во немилост како приврзаници на Советскиот сојуз. Иако не доживеа судбината на Мире Анастасов, Панко Брашнаров, Павел Шатев, Димча Димитревски, Лазар Соколов, Венко Марковски и многу други, Влахов сепак беше ставен, речиси, под сенка. Во југословенската политика почна да дува нов ветер и се осудуваше се што доаѓаше од довчерашниот најголем сојузник, Советскиот сојуз и Сталин. Дојде до раскинување на политичките, културните, стопанските и други врски со источните земји. Пропадна и шансите за обединување на народот од Вардарска и Пиринска Македонија. Така, поради судирот Тито Сталин, подготвениот слог на монографската студија «Македонски јазик» од Самуел Бернштейн, во печатницата беше уништен, а поради истите причини, не излезе ни веќе готовата книга за првата историја на Македонија од Николај Државин. Димитар Влахов, македонскиот национален деец, интелектуалец, револуционер и обштественик, чиј живот е пресликан во повеќе од полувековните премрежија на борбата на македонскиот народ за слобода, непосредно пред својата смрт, почувствувал должност да запиши и да зачува за идните генерации дел од неговото огромно животно искуство и борба. Ни ги остави неговите мемоари. Почина на 7 април 1953 година во Белград. Димитар Влахов нема да доживе судбината на Павел Шатев или на Методи Андонов Ченто во тие чиски, но сепак ќе биде ставен во сенка, ќе биде ставен во немилост. Дури полковникот Пецо Трајков, еден од македонците кои активно учествувале во македонското револуционерно движење и кој во септември 44 година со доброволците македонци од Бугарија со бригадата Гоце Делчев доаѓа во Македонија, се искажува дека вика во Белград вика се подбива дури со Димитар Влахов, дека е стар бугарин, не го знае македонскиот, српскиот јазик и така натаму, значи бил ставен едноставно во сенка и немал никакво политичко влијание, се до неговата смрт во 53-та година. Значи тој го завршува својот живот во Белград, отуген од својата Македонија. Значи, како сепак, како комунист, интернационалист, кој го прифатил комунизмот, ја прифатил интернационалната идеја, ја прифатил идејата за федерација со словенско братство и така завршил во Белград како една маргинализирана личност во политичкиот живот на Југославија. Димитар Влахов е човек на двата илиндена. Од Солунскиот централен комитет, па до подпредседател
на президиумот на АВНОЙ при формирањето на Југословенската федерација. До смртта ја имаше таа функција, но истовремено во 44-та година беше избран и во президиумот на АСНОМ во македонската држава, така што тој заокружува еден период од првата половина на 20-тиот век, што доведе до формирањето на македонската држава, во чии основи тој положи добар дел од темелот.